комисијата, господјата Петровска, имала состанок. Та има предлог да се стопира изборниот процес. А дали вашата ова сега изјава значи дека воопшто ќе нема ни напор во таа насока да нема избори во недела? Централната изборна комисија согласно статутот и одлуките на извршниот одбор и централниот одбор кој се донесе највисоките органи ќе продолжи постапката, а тоа е нивно право, бидејќи процесот си е легитимен, демократски, си е спроведен во најдобар ред и ќе си продолжи гласањето, и гласањето во недела од 8 до 20 часот ќе си се спроведе во општинските организации. Дали ако и другите кандидати се откажат или колку од нив треба се откажат, ако дали еден ако остане, тоа е основ за да нема избори во недела. Не, да ги повикаме. Нема никаде во статуто правилниците регулирано кој би било основот за да прекине овој процес, бидејќи тој си е започнат во една демократска легитимна постапка. Меѓутоа, кандидатите како ќе се произнесат во наредниот период по незиното повикување не можам да кажам, меѓутоа после состанокот јас во ниеден момент не добив печаток дека тројцата ќе се откажат, бидејќи веќе доставија предлог на контролори за избирачките места. Ама нели се четворица кандидати, нели беа? Да, останатите тројца доставија предлог список на контролори на избирачките места кои ќе следат работата во недела. Значи остануваат во ова, освен кандидатката Славјанка Петровска, која не достави контролори. Добро, како ќе ги коментирате изјавите на Петровска дека преку ноќ се јавуваат наеднаш од една општинска изборна единица 140 гласачи кои претходно не се пријавиле, не се регистрирале за гласање на изборите? Значи, она има сомнеш дека од некој центар едноставно се дава простор на некои ваши членови да гласат, дека тоа не го прават поединечно вашите членови, самите членови, туку дека некој друг го прави. И тука е низиниот сомнеш за нефер процес. Процесот на активна регистрација се спроведува согласно правилникот за активна регистрација, каде што има тимови во секоја општинска организација. По затварање на списокот, од страна на општинските организации, ни беа доставени пријавите на сите членови кои што дошле во хартиена форма да се пријават со записник, кои што ни се како доказ, бидејќи ние имаме преглед колку се пријавиле онлайн, а колку се пријавиле во хартиена форма. Меѓутоа, повторно ќе напоменам дека имаше приговори, можда повеќе од 40, кои дел беа прифатени, дел не, каде што имало пат на системот, имале проблем, не ја изгубил членската, па треба да му реиздадеме, па не можел да го внеси во системот. И тие членови сите се проверени, дали се дело до базата на членството на СДСМ, и потоа се внесени во системот. И затоа може да се појавило такво нешто што јас во моментов не можам конкретно да кажам, бидејќи тоа си го работи IT секторот, а за се имаме доказ на мејл адресите, скенирана форма и од општинските организации, од тимовите доставено во централа. Добро, господине Мандич, половина чекам да предојдете за сосуд. Да. Јас сакам само секунда да се фокус да направам, да. Може, да. Сакам да ве прашам, ако три кандидата во недела активно учествуваат на изборите, вашите членови гласаат, евентуално во какви услови би се избрал? Какви услови, односно, треба да бидат исполнети за да се избере председател на СДСМ во првиот круг? Согласно статутот член 78г став 3, точно е наведено дека од вкупно излезените, значи колку гласале, кандидатот ќе биде избран доколку освои 50 плюс 1. Значи, не од запишаните, од вкупно излезените.